Денеска низ Балканот и пошироко простори веста дека 14-годишно дете е тешко повредено со петарда во Љубљана, поради што му биле ампутирани двете дланки. Несреќата се случила во собота, додека момчето се играло со експлозивната пиротехника. Покрај на рацете, детето имало повреди на лицето, очите и слухот. Како и во Македонија и во Словенија, петардите се строго забранети. Последната година две значително е намалена употребата на петарди во предновогодишниот период, што секако е резултат на зголемените активности на полицијата, како и на училиштата и родителите, кои, согледувајќи ги последиците, практично се во постојана борба за елиминирање на оваа појава. Значајно е и тоа што петарди сѐ помалку може да се најдат по пазарите. Во таа насока, денеска во Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“ се одржа предавање на тема „Превенција и заштита од пиротехнички средства“. Денеска во Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“ во Кочани, во рамките на соработката со пошироката општествена заедница, на барање на полициската станица Кочани обезбедивме простор и место каде што ќе се одржи обука за заштита и превенција при користење на пиротехнички материи, тоест така наречени петарди, кои што се популарни, нели, во рамките на празниците. Се надевам дека оваа обука ќе користи на нашите ученици и ќе спречи било какви несакани последици или несреќи.